Ирина Блажевска од Крушево на 16 февруари оваа година во спомен куќата на Тодор Проевски го промовираше своето трето дело «Недореченост», микс од проза и поезија. Незините книги «Странци со спомени» и «Тивка далечина» се прозни дела кои тежнеат едно кон друго. За недореченост, таа вели дека инспирацијата била тука од секојдневието на младите, нивните љубовни проблеми и преку неа таа посакува да ги посоветува и насочи. Исто така на почетокот има посвета преку која го воздигнува пријателството кое за неа значи премногу. За насловот таа вели дека самиот збор води кон недореченото, кон неоствареното. Рецензијата за оваа книга ја напиша Елена Христоска, исто така крушевска поетеса. Модератор на овој настан беше Елена Мирчевска, која за Блажевска рече дека е девојка која знае како да крене прашина, знае како да успее. Блажевска пишува одамна и тврди дека тука нема да застане. Има учествувано на голем број конкурси на кои има добиено многу дипломи и пофалници.